идни планови и во однос на нашите идеи како понатака од овдека. Ќе ви го прочитаме македонскиот народен документ „Избори се за Македонија“. Нашето движење остварува победи во континуитет, со нашите срца и души, со разум и мудрост, со сила и храброст. Ја победуваме тиранската платформа. Го победуваме нивниот план за тиранскиот претседател на Собранието. Ја победуваме планираната тиранска влада, која никогаш нема да се оствари. Го победуваме нивниот план за промена на името, знамето, химната и грбот. Ја победуваме идејата за кантонизација, федерализација и раздебитување на Македонија. Ја победуваме нивната перверзија да не прогласат за геноцидни луѓе. И затоа, денес на 21 април 2017 година, го претставуваме граѓанското решение за излез од кризата. Избори за финална победа! Бараме предвремени парламентарни избори во Република Македонија. Избори на кои народот ќе отфрли во целост тиранската платформа, направена во друга држава, под патронат на премиер на друга држава. Од денес натаму, избори се основното барање на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. На сите Македонци, Албанци, Турци, Срби, Роми, Власи и Бошњаци кои не поддржуваат. Ова барање е логичен и рационален продолжеток на сите наши досегашни цели. И затоа велиме не за тиранската платформа. Да за избори за финална победа. Сакаме да порачаме јасно и гласно. Тиранската платформа нема да ја има. Избори во Република Македонија ќе има. Ние сме убедени дека изборите се најдоброто можно решение за дефинитивен крај на политичката и институционалната криза во нашата татковина. И ние сме сигурни дека ќе ја оствариме нашата цел. И ние порачуваме: избори ќе има! Избори веднаш! Нашата цел ќе биде остварена. За нејзино остварување имаме предвидено прецизни чекори кои ќе почнеме да ги соопштуваме од наредната недела. Ние имаме предвидено и прецизни методи и активности со кои ќе стигнеме до реализација на оваа цел. Демократски методи, базирани на разум и на мудрост, и базирани на сила, на силата на мудроста и силата на народот во македонските градови и села. Бараме свикување на итна собраниска седница со една единствена точка на дневен ред: прогласување и распишување на предвремени парламентарни избори во Република Македонија. Стратегијата не ја откриваме во целост, но стратегија имаме. Исто како и оперативни и технички и тактички можности за таа стратегија да ја оствариме, без разлика на противникот во земјата и надвор од земјата. Ќе отпочнеме консултации со сите релевантни општествени субјекти. Ќе ја побараме и ќе ја добиеме нивната поддршка, затоа што имаме благородна цел. Избори. Избори за народен легитимитет на институциите. Избори за отфрлање на разнебитувачките сценарија и отфрлање на Соросовите пари за корумпираните политичари. Оваа држава не е лична својина на било кој амбасадор, странска организација, емисар или тесна политична клика. Оваа држава е на народот. Избори за финална победа!